Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите пита со шунка. За подготовка на ова предјадење за четири лица, потребни ви се следниве производи: едно пакување смрзнато лиснато тесто, 200 милилитри павлака, две јајца, 250 грама шунка, 1 килограм варени компири, една жолчка, една кафена лажица мајоран, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 60-ина минути. Претходно сварените компири ги лупиме. На покрупната страна од рендето во длабок сад ги рендаме варените компири. Потоа шунката ја сечкаме на коцкички. Во длабок сад ја ставаме жолчката. Во садот додаваме едно јајце. Потоа во садот ја додаваме киселата павлака. И исечканата шунка ја додаваме во садот. Мешаме со лажица додека добиеме хомогена смеса. На набрашнетата работна маса го ставаме лиснатото тесто и него го набрашнуваме. Потоа со сукалка од лиснатото тесто развлекуваме кора. Во садот со шунката и павлаката пак ги додаваме изренданите компири. Промешуваме. Од филот нанесуваме врз кората. Со помош на нож го размачкуваме филот по целата површина на кората. Врз филот наросуваме мајоран. Потоа ги свиткуваме двата краја на кората. Филуваната кора ја виткаме во ролат. Тавата за печење ја обложуваме со хартија. Во тавата го ставаме ролатот. Потоа со вилушка го матиме преостанатото јајце. Со вилушка го боцкаме ролатот на повеќе места од горната страна. Го прободуваме ролатот и од страните. Со готварска четка со изматеното јајце го премачкуваме ролатот. Врз ролатот наросуваме ким. Постапката ја повторуваме и со вториот ролат. Тавата ја ставаме во редна. Печеме 40-ина минути на температура од 210 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Испечениот ролат на даската за сечење го сечеме на парчиња. Парчињата пита со шунка, скалесто и во круг ги редиме на чинијата за сервирање. На средината на чинијата ставаме лист зелена салата. Врз листот зелена салата ставаме две топки кисела павлака. Павлаката на средината на чинијата ја декорираме со кечап. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 60-ина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Темјаника, со зеленикаво жолти нијанси и мускатно цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени.